Со концертот „Староградски песни“ во исполнување на Градскиот хор од Штип во понеделник започнуваат настаните од областа на културата кои во рамките на Штипско културно лето ќе се случуваат во текот на наредната недела. На концертот на Градскиот хор, освен староградски песни од Штип и Штипско, ќе може да се слушнат и староградски народни песни и серенади од Македонија и за крај колаж од популарни песни на различни народи. Концертот под диригентската палка на доцент магистер Ивана Ѓурѓевиќ ќе се случува во амфитеатарот пред Штипската библиотека „Гоце Делчев“ со почеток во 21 часот. Во вторник љубителите на театарската уметност премиерно ќе можат да ја гледаат најновата претстава на Штипскиот театар, насловена како „Љубовен маратон“, со почеток во 21 часот. Во петок во Националната установа Центар за култура „Ацо Шопов“ ќе биде отворена изложбата на скулптури од уметникот Митко Тошев. На 25 јули во Дом на млади ќе се одржи традиционалната Штипска разгледница, додека на 27 на истата локација ќе се случува спектакуларното затворање на 31-то издание на Штипско културно лето со рок концертот на Камерниот оркестар од Битола.